На Македонија не ѝ требаат енергетски споменици и музеи и затоа велиме стоп за нови фосилни технологии. Стоп за старите технологии што загадуваат и зелено светло за новите технологии што го чуваат нашето здравје и нашата животна средина. Македонија е држава со најголем потенцијал да биде најзелената држава во овој регион, најздравата животна средина на Балканот. Повеќе од 50% од домашното производство веќе е од обновливи извори на енергија, а во наредните 4 години ќе достигнеме 75% од производството на електрична енергија да биде од обновливи извори, само заедно со поддршка од граѓаните и од компаниите. Гарантираме дека евтината тарифа на струјата ќе продолжи да важи во целиот нареден четиригодишен мандат. И тука би сакал да најавам една нова голема промена. Државните енергетски компании ќе ги дадеме во рацете на граѓаните, таму каде што припаѓаат. Граѓаните ќе станат акционери во енергетските компании, а висок процент од вкупниот број издадени акции во државните енергетски компании ќе се поделат еднакво на сите граѓани. Секој граѓанин, вклучувајќи ги и децата, ќе добие по најмалку 8000 денари од вредноста на енергетските компании или барем 500 евра за едно четиричлено семејство. Затоа вреди да се бориме, затоа нема откажување од повисок европски животен стандард за сите. Тоа е нашата европска иднина и од неа никогаш нема да се откажеме.